граѓаните, разговараме со сите луѓе за нашите секојдневни проблеми и потребата од итна промена. А ние веруваме во граѓанските капацитети на нашето општество, веруваме во разумноста на нашите граѓани и тргнувајќи од нашето право и заслужување на подобро, бараме итна промена на начинот на кој се управува со државата во насока на обезбедување на подобра живеачка и подобри услови за живот во нашите градови и села. Со нашите активности ќе исполниме онаа празнина која што се создаде помеѓу политичарите и договорите од пржино од една страна и секојдневните потреби и проблеми на граѓаните од другата страна. Ние, граѓаните, имаме право да дискутираме за политиката, да бидеме консултирани, затоа што со нашето секојдневие е политика. И ние веруваме дека граѓаните, без разлика дали ја поддржуваат власта или не, треба да бидат прашани и сослушани. Затоа што без разлика дали ја критикуваме или не, сепак се работи за нашето секојдневие. Оваа теренска акција ја спроведуваат повеќе од 200 граѓани, кои што се членови или пак не на граѓански организации, повеќе од 30 граѓански организации од цела Македонија и повеќе од 30 градови и села низ цела Македонија. Ние веруваме дека заслужуваме подобро. Веруваме дека заслужуваме подобра власт, веруваме дека заслужуваме целосна разрешница на ситуацијата во Куманово 9 мај. Веруваме дека ни е потребно мир и затоа заслужуваме мир. Заслужуваме повеќе киносали, повеќе театри, повеќе библиотеки отколку кладилници. Заслужуваме повеќе работни места отколку повисоки банкарски кредити.